Добро, ние се собравме на 25-ти, одма после клубските обврски. Мислам дека одработивме добри припреми. Остануваат уште два дена до првиот натпревар за европско. Атмосферата е одлична во тимот. Одигравме два пати со Австрија и првиот натпревар го загубивме во Скопје 1-4, но тој натпревар научивме доста и мислам дека во недела ќе бидеме сите мотивирани, и тие што ќе истрчаат на теренот и тие што ќе бидат на клупата, и ќе дадеме максимум и мислам дека ќе биде доволно да извлечеме позитивен резултат. Секој меч е поразличен меч. Во недела започнуваме со нула, со нула бодови, со нула голови, така да натпреварот со Австрија се надевам дека ќе го имаме најсреќниот ден во репрезентацијата од кога сме собрани, дека ќе дадеме некој максимум, што се вика последен атом од сите нас, и да докажеме дека сме подобри од нив.